да купуваме производи со слънцето. За наше добро. Made in Macedonia. Мама и тато отидоа на работа. Еден ден, кога ќе порасне, јас ке работа ми ке права убави фустани како мама. Или пак чевли како тато. Тие прават најубави чевли и облека. Мама и тато си кожни го купуваат најдоброто. Млекци и чоколадо, со сонцензе. И велат, кога сите мајки на своите дечиња би им купувале вакво млекци и чоколадо или пак чевлички и облека, кои што мама и тато прават. Ние тогаш ќе имаме доволно пари. А тие ќе бидат среќни и ќе можат секој ден да ми купуваат се што ќе посакам. И знаеш што? Тогаш и јас и ти, и сите заедно, ќе можеме да одиме на планина и да правиме голем снешко. А на лето ќе пливаме заедно и ќе си играме со песокот. За посреќна иднина на нашите деца. За подобар живот на сите нас. Да купуваме домашни производи. За наше добро. Made in Macedonia.